Одморот заврши, завршена работа, нема веќе пауза за неноќна програма на Универзитетското радио УГД ФМ, на Facebook, на Радио УГД ФМ е од оваа сезона, ова е прва емисија, одиме и на регионалната телевизија Ирис. Значи малку пошироко ќе се гледаме. На задоволство се разбира на сите кои што сакаат да видат што имаме да кажеме во оваа сезона на неноќна програма. Игор, новини на почетокот на новата сезона. Се радувам што ќе имаме и публика која што е од телевизиска публика. Знам дека претходните две сезони одевме на радио, на Facebook, фејсбучка публика. Фејсбучка публика, сега ќе имаме телевизиска публика. Поздрав до сите гледачи на телевизија Ирис. Се надевам дека ќе бидеме интересни оваа сезона. За оние кои што не знаат, ова е неноќна програма. Ќе одиме секој четврток од 18 часот и 30 минути. Баш неноќна. По неноќна здравје. Да, ниту ден, ниту ден, ниту ноќ. И ние такви, ние како ни риба, ни девојка. И емисијата е концепирана на начин што дефинираме една тема. На таа тема прашуваме повеќе луѓе и за таа тема дискутираме овде во студиото. И меѓу тоа од оваа сезона, дебата овој пат. Да, од оваа сезона ќе имаме гостин тука на ова уште место. Уште новини имаме, значи. Да, уште новини. На ова место ќе има по еден гостин секогаш. Значи и ќе имаме во текот на цела една седмица ние ќе се обидуваме да прашуваме повеќе луѓе, можеби анкети, можеби други експерти на истата тема за да дојдеме до одговори на одредени прашања кои што се надам дека ќе бидат интересни. Оваа прва сезона се одлучивме во нашата дебата да зборуваме за дебата. За дебата, да. Дебата за дебата. Па нормално, затоа што новинари сме и двајцата, повеќе или помалку, новинари сме и двајцата, се шегувам, и следиме многу тоа што се случува со дебатите кај нас, кои што се претворија во нешто што може би не е продуктивно. Повеќе циркус се претвори, сите дебати се најмногу споменувани по тоа што кој кого нападнал, кој кого навредил, отколку да излезе нешто што е корисно. Така да прашуваме и дали се виновни медиумите, прашуваме дали се виновни новинарите, политичките партии, бидејќи кај на се е поврзано со политика. И не знам, Игор, јас мислам дека дебатата е се цени многу во демократска, да. Во светски рамки, во демократските општества може сега, да придонесе многу, апсолутно. Може да придонесе и тоа од секој аспект, но има и друга работа. Кај нас на пример, кога се говори за дебата, најчесто се мисли на политичка дебата. А замисли, еве сега сваќам во моментот дека дебата може да се води на многу други теми, ама ние прво одиме на политиката и велиме дали припадниците, приверзениците на една или на друга политичка опција. Така е. И ги на некој начин така мислиме дека секош има опции. Така. Овој не би требало. Оваа тема ќе опфатам и од аспект на тоа, нели, за експертите, дали треба се прска против експерти? се доби таков впечаток дека македонското општество има многу експерти, а никој да ни тргне. И сите независни. Сите независни. Независни експерти. Никој од ништо не зависи и од него ништо не зависи. Така што, мислам да ќе биде интересно, ќе се обидеме да имаме гости веднаш после оваа кратка најава, иако не е баш кратка, ќе имаме Никола Гелевски, ќе имате можност да го видите, човекот кој што долги години беше дел од медиумски дебати, кој што беше познат по, како да кажеме, ексцентрични медиумски дебати? Па така може да кажа. Да, така може да се кажат некои повозбудливи медиумски дебати. Па насловите после некои од неговите дебати беа дека Никола Гелевски удри со вулгарности по овој и по оно. Да, по Пандов, мисля, дека така беше. Така, како и да е. Пример еден од оние што се... А сега е малку повлечен дебат. Така, тој ќе ни биде првиот гостин во текот на емисијата. Ќе имате можност да слушнете и други лој кои што учествувале во медиумскиот простор, кои што учествуваат во медиумите во различни дебати, што тие мислат, дали нивниото појавување може да промени нешто, дали има лажни експерти, лажни авторитети, луѓе на кои што им верувате, а не треба да им верувате. Тоа прилика, тие теми ќе ги опфатиме, така? Нас можете да не верувате, бидејќи ние ќе кажеме што ќе кажеме и ќе прашаме други што имаат да кажат. Не, се обидуваме, нели, нема апсолутно независни ниту новинери, нити ништо, но има некои кои што се стремат натаму. Има и друг момент кој што го фаќам, Игор, кој што е многу важен, бидејќи, нели, млади луѓе преферираме да не ја следат емисијата, и студенти, на младите останува и днината, ајде да не се враќам како Тито, нели, младите и така натаму.
Ама работата е дека мораме да размислиме. Ке збориме и за Тито една емисија. Ке збориме и за Тито. Тука ќе го викнеме и ќе имаме добар гостин, Сенат ќе го викнеме. Може ли? Да. И некој Иван Бојаџиски можеме комотно да го викнеме. За бидејќи... Титоисти. За Тито, ма јас сум Титоист, јас сум живеел во Титово време. И се замисли дали имало дебати во Титово време. Не знам. Па ја не се сеќам, Да не одиме во таа насока. Добро, добра дебата е. Е, сакав да кажам друго. Значи, работата е дека, еве, се надам дека ќе го прашаме и нашиот гостин тоа и нашите други соговорници, колку нови млади луѓе влегуваат во сферата да го изјаснуваат своите ставови, да се да спротивставуваат ставови, бидејќи, ако останеме само на оние кои што некогаш биле, ајде, експерти, како сакаш кажи ги, доаѓаме во ситуација сите тие на одреден начин да застапуваат одредени опции. Ние сакаме да имаме критички луѓе, млади критички луѓе. Зошто ги нема? Зошто ги регрутираат партиите? Додуша, ама... Ајде. Генерално, овие прашања што изслушнавте сега, ќе се обидеме да ги одговориме во ова издание на Неноќна програма. Јас морам да го отстапам ова место. Тука ќе седне Никола Гелевски, останете овде. А мене ми се допаѓа идејата за Тито да говориме. Ќе говориме еднаш. Ајде, одиме, ајде, ова издание, па натаму имаме време и за други. Ја сме во студиото со нашиот гостин, Никола Гелевски, денеска заедно со нас. Ќе го представам, иако го представив ми предходно, директор на издавачката куќа Темплум, главен одговорен уредник на списанието на за култура Маргина и главен уредник на порталот Окно, колумнист, многу добар, мислам, познат на јавноста како учесник во многу медиумски дебати. Добро дојдовте во студиото. Фала за најавата и за поканата. Ке почнеме од таму, значи ние денеска зборуваме за дебата, медиумска дебата. Вие едно време бевте многу чест гостин во медиумите на медиумски дебати, зошто веќе не? Сега имавме интересен разговор со сношколци во гимназијата и баш буревме за важноста на јавноста на медиумите, така што нив ги убедував како да учат во она кантовска смисла она што е јавност и да се учествува во заедницата, онака најсуштински, а од друга страна самиот сум повлечен. Ова вие што констатирате последниве години, ме носеше таа енергија долго време, дека јавноста е во голема мера работа на некоја граѓанска одговорност, да бидете присутни. Особено ако сте критички расположени, ако не ви се свигаат многу работи во таа јавност. Просто е задолжение на некој начин, не само демократско, туку и лично и културно некакво задолжение да учествувате. И се трудев и лично, и се трудам и да потикнувам луѓе, на крајот на кришта, и тој се бавам со медиуми, до душа повеќе со културни медиуми, и Маргина, и Окно, и мојот издавачка куќа се културни медиуми првенствено, но секогаш ме загазувале она, сериозно и длабоко и во политички води, бидејќи тоа се преклопуваат тие зони обштествени, како кажам, сфери обштествени. Па, можете да предпоставите зашто не сум последниве 3-4 години. Ужасно не исцрпе груевизмот. Тие 10-11 години, тоа беше, мислам, стварно страшно некако, баш во таа енергетска смисла. Не само што земјата стагнираше, што многу процеси отидоа по ѓаволите, туку некако и баш и енергијата ни ја исцица. Тоа брутализирање, она, баш варваризација на обштеството, која кулминираше со Скопје 2014-та. Умре Роберто Беличанец, мој многу близок пријател, исто човек од медиумите, еден од луѓето во Македонија што најмногу заправо се разбирал во медиуми и онаа подлабоката смисла, и техничка, и филозофска, и секаква. Така што и тоа ми беше некој сигнал дека треба да олабавам. Тоа беше негде 14-та и нашата група ГЕМ почна исто некако да се распага после смртта на Роберто Беличанец. Ама еве, сега го гледам Геровски, например, Бранко Геровски, кој исто беше дел од ГЕМ. Неговиот, например, јазик, неговиот речник, неговиот начин на кој учествува во креирањето на јавното мислење ми е неприфатлив, одбивен ми е. Така што и тоа е да речеме причина зашто не сакам на тој начин, во такви медиуми да учествувам. Ама во секој случај не сум повлечен, не сум дефетист, не сум некој кој рекол као се во ова е ужасно, без везе, не ме заслужувате, јас сум паметен. Него само малку енергијата ја пренасочив малку на некои други, може би малку не толку видливи полиња на јавното действување. Мислите ли дека може би дебатата може или не може да промени ништо, генерално? Ма во Македонија. Може, ако ништо друго, тоа е демократски некога тренинг. Некога така чувство може би имаат граѓаните, дека колку и да се говори јавно, дека нешто многу не се менува, или?
Не, знаете како, јас сум можда стара школа, бидејќи ја верувам, например, во искреноста, во веродостојноста, убедеността на наставувите, и дека не можеш, не можеш да бидеш убедлив ако лажеш, ама тоа е стара школа и тоа очигледно нема везе, тоа моје мислење е баш сегашниви играчи и политички, ама и воопшто, и културни и секакви во јавноста се многу добри манипулатори и лажговци и сето тоа, така што од тој аспект гледано нема смисла дебатата, бидејќи често се фекерски, баш онака, не, он само протура некоја, ба само спинува, само протура некоја димензија или е таму за да иде контра некоја друга она нели агенда, што ли да е, да, политика. И тие ми се да, одбивни, во нив не гледам многу смисла, тие се некако конструирани, онака, тоа е, да речеме, таа новата димензија на медиумите, може и не е толку нова. Дека се е конструирано и дека заправо јавно мнение се создава баш со такви некако изманипулирани она настани. Знаеш, знаете, па и самите од филмови тоа знаеме, некош и војна се предизвикува само за да резултатот на, да речем, американските избори биде навака или натака. Некош нестабилност исто во општеството се, ние во Македонија сме сведоци на тоа, на назад 20 години. Дури убиства и се до тоа се инсценираат за да нели тоа клатно на јавното мислење отиде навака или натака. И тоа е ужасно, тоа е за мене најстрашното, како кажам, она, манипулирање со јавноста, ама го има се повеќе. За срека го има во овие дозволени рамки, да речеме, она, како си кај тие спин доктори, опинион мейкери, инфлуенсери, да, кои знаат точно кај треба се притисне, како, кои, како се користат социјални мрежи, како фотографија, како тон. Тоа е, да речеме, дозволена игра, ама и таа, право да ви кажам, не ми е толку привлечна. Меѓутоа, не ли придонесе полекано сигурно да се прашаме дали има и било каков ефект од дебатите во ваква ситуација? Вие велите дека е во некои дозволени рамки. Меѓутоа, дозволено ли е некој да оди само на провокација да предизвика моментален ефект, да се споделува наредниот ден по вие бевте најголем пример на тоа кога ви спровоцира Пандов и беше провоцирано наслови дека грубости, вулгарности и се добија еден сосема поинаков печаток. Да. Колку мислам дека продуктивноста нема на таквите дебати, барем така ми се чини мене. Да. Тук таму ова што фатив сега последниве недели во, да речам, предизборија во кој ќе трае ужасно долго и ќе биде мачно. Стварно ми беше она одбивно во секоја смисла. Тие некои фајтови директно као ВМРО, СДСМ, нивото е особено кај ВМРО, она застрашувачки ниско. Дури ни во почетоците на демократијата, на самостојност на Македонија во 90-тите, добро ги памтам тие парламенти тогаш. Мислам дека луѓето беа и поинтелигентни, и подуховити, и не толку, како да кажам, она фаталистички во однос на собственото мислење, има повеќе разбирање, ако ништо друго, и слушај го она, као тоа е елементарно некое она као не медиско медиумско воспитување, туку обично граѓанско цивилно. Ништо од тоа не го гледам, и гледам тие куклички дека се просто куклуч некој да му стави во грбот и едното исто вергла. Нема тука дискусија, во таа смисла се бесмислени скорост. А особено им се чувам луѓето што како ги гледаат нив, што има се глябе, тоа се ко две кукли кои се... Али викам, сега ја претирувам кога зборам дека се две кукли. Мислам дека СДСМ се уште не се толку доле паднати, иако имаат многу слабости во нивниот... во објаснувањето на јавноста на нивните политики. Да, има полека прифаќање на Валканиот дел од играта, со се очигледно, да. Да, особено вака кога се ближат избори, али да. ВМРО сум фрапиран колку е ниска имаат медиумска стратегија. Дали ме е ефикасна? Дали они го поценуваат народот, дека е народ толку глуп и толку лесно се манипулира? Или едноставно имаат погрешни она медиумски советници, сето тоа не знам. А од друга страна сакаме кој што велите да им кажеме на младите дека треба се вклучат во дебата и слично. Па ќе се подсетиме, господине Гелевски, а сега се постираат најинтересните и оние најбомбастични работи, дури и со извртување на она што е кажано. А сите паметиме, најмногу се постира и ден денеска една изјава на Никола Младенов. И тоа остана како една слика за тоа што они се случува. Од една дебата која што тоа време беше и поинакви беа дебати. Да, тоа е славно, тоа клипче и сега. Се врти и не губи на значење. Меѓутоа, каде гледате вие, може би, вината што така се извртуваат работите, дебатите стануваат повеќе циркус на некој начин, сака да ги направат. Дали медиумите, дали оние кои што учествуваат во дебатите, или пак политичките центри го диктираат тоа? Не, знаете, тоа е тоа длабоко променето милје, како кажам. И ова, Игор, што вие преска го загаднавте малку воопшто за предразговорот.
за улогата на медиумите и обществото. На никој начин се спуја на опасен начин агенции за односи со јавност, политички партии, она, како си като вешно изнемуваат простор, огласен, економија, политика. И тука се создаваат многу, како кажам, опасни тенденции. Не се више медиумите ко порано што беа као независен некаков контролор и наблюдувач на обществените процеси, туку се она баш учествуваат во креирањето на политики. И тоа е баш се во нечија функција. И особено гледам, например, Србија. Тоа баш ме подсетува овие што зборите за славниот наш Судир Сопандов. Тие таблоидите таму баш имаат таа улога, кој што и тогаш во Моровски имаат тоа да го прават. Чисто демни грешка кај твојот непријател, кај противникот, и сечи го, монтирај го, прогласи го за луд, за лопов, за рекол ова, рекол она, рекол против Бога, рекол против ова. И само тоа после она, тере го до бескрај, дур него срозаш, дур него деградираш, дур политички него елиминираш од сцената. Тоа е стварно ужасно, ама се поприсутно е во, да речам, во јавните борби, во јавниот живот. Мене ми е тоа валкано, тоа е вадење од контекст, тоа е баш на спинување, сето тоа. Ама на криштот е, да речеме, тоа ги тера учесниците во јавниот живот да бидат повнимателни. Ама некојаш, дури ако си повнимателен, исто знаат прљаво да... Тоа што не го измисливме ние во Британија, знаете, особено кога се пред избори, баш читам и некои книги за тоа, вика 24 часа се под надзор политичарот кој излегува, дури и релативно пониско, не речам, рангирани политичари, да не зборам овие другиве, кои дури им ставаат и микрофони и свашно, новинариве се денес, она, опасни. Се снима. Знаете, нели, она, кралица да ја снима, се, што не снима. Вика, 24 часа треба да бидеш спремен дека си изложено. На сегде се што правиш, како body language, се. Така што има и посурови средини од нашата. Само ти ловат грешка. Исто те ставаат во компјутер. Се што си рекол, го има тоа и ловат нелогичности. Ако тогаш си рекол ова, сега го... Ама добро, они имаат и ресурси, имаат машини, имаат софтвери. Тоа е и дел од поголема политика, дека треба се живее, како да се биде надгледуван цело време. Да. Или луѓето треба да го имаат тој страф за дека се надгледувани цело време. Да се завртиме на друга тема, мислам, во овој контекст е за оние независни експерти кои што се јавуваат низ медиумите. Дали ние денеска имаме авторитети над кои што граѓаните можат да им веруваат? Ја имам чувство дека моментално ниту во медиумите, ниту, па можам да кажам, ниту во една некоја област, така особено, нема некој авторитет на кој што граѓаните му веруваат. Дали тоа намерно релативизирање на било кој авторитет во било која смисла е намерно, или мислите дека ете, се случи како резултат на повеќе медиуми, повеќе можности кои што ги имаме? Тешко прашање. Ја исто многу малку ги гледам македонските медиуми и ги слушам баш ради тоа што има она баш инфлација на лажни авторитети. Нема вистински анализи. И тоа ме чуди. Капитализмов, ако ништо друго и ова до сега што зборевме, бара резултати, бара ефикасност, бара истражување кое е баш она веродостојно, а денес истражувањата се комплексни, кои ние самите луѓе што сме. Мислам, и емотивни сме и секакви, и баш сме деликатни за... Да речам за анализа. Во таа смисла очекував повеќе внимателност во тоа и повеќе работа. Агенции што, нели, што истражуваат јавност и сето тоа. Па и луѓе што анализираат политика. Очекувам многу по-комплексни согледувања и многу по... што земаат предвид повеќе фактори. Ништо тоа не гледам. И велам, некако ми се чина дека се впрегнати во А или оно, во на политичка опција, и више мање тоа го одработуваат, или па си одработуваат онака некои инерци со тоа мало знаење што го имаат, не го напредуваат, не го осовременуваат, не го изложуваат на критика, тие вечни фаци на ТВ, со кои доста дури да дебатираш, оно, тотално се предвидливи. Значи, некои од тие фактори се. А зашто не се појавуваат, не само поединци, туку да речам и агенции, тоа кои добро би го сервисирале, ако ништо друго, политичкиот терен, политичките борби, тоа стварно не ми е јасно. Да, во однос на независните аналитичари, ги спомнавте вие, дали според вас може би е по-фер да се застапува одредена идеологија, отколку да се биде независен во наводници? Не знам, сега гледам... Има ли воопшто некој што отворено застапува идеологија? Игор, тоа исто, нели, спорен термин. Јас сум на некој начин дел од независната сцена баш од почеток на 90-ти, откога почна да се појавувам во јавноста македонска, пред се во културата. Секогаш сум бил етикетиран, па дури и сам сум се прогласувал за... Левичар. Па не само левичар, туку дел од независната сцена, алтернативци, маргина ми се вика списанието, некој што е
Да речеме, секој што убива да е као во некој мейнстрим, во нешто што е естаблишмент, некој обществен и сето тоа. Така што и тоа и таа улога на независен, независен аналитичар, сето тоа, гледам ВМРовците, сега им се, онака, баш им пикираат, ги напагаат тие што као себе се прогласуваат неколку независни, као еве те сликавме со Димитров, те сликавме со овој, мислам, па работа на новинар се дружи со сите, мислам, тоа и со овие и со ние, не гледам зашто би бил компрометиран некој. Мислам, не следам за стварно да проценам дали некој независен или одработува за власта или одработува, не ме интересира на крајот на жестата, легитимно е сето тоа. Ама со самото присуство, па новинар си бе, треба баш сегде да бидеш присутен. Тоа е една од... Така што, не знам, ми изгледа... Се согласувам со вас, нема доволна тежина, доволен кредибилитет, ниту во оставовите, ниту во минатото, за така лесно да се сами да се прогласуваат за независни, а од друга страна па важи и ова што го велам. Не можеш некого туку така да го етикетираш дека ако немаш сериозни докази дека работи за некого. Дали имаат можеби забележувате ли дека некои од нив имаат идеолошка позадина? Јас на пример реално гледајќи ги и независните експерти и општо оние аналитичари и дебати, не можам да забележам некоја сериозно изразена идеологија кај никој од нив. Дури па ни кај политичките партии не можам да забележам левичарска, десничарска идеологија или не да боже некој кој што не влегува во рамките на леви и десни. Да, се забележува партиска припадност на некој начин испаѓа дека идеологија се губи во моментот кога застапува одредени тези кои што одговарат на една политичка опција. Тоа е сосема забележливо. И дали сметате дека можеби го имаме феноменот, долго се говореше во Македонија, каде се интелектуалците, вели по овие прашања, интелектуалците. Дали овде кај луѓето кои што сакат да се појавуваат да изразуваат ставови, да бранат и да спротестуваат ставови, дали се изморија оние кои што сметаат дека реални ставови имат и велат не можам да излезам во друштво со тој кој што застапува лаги и манипулации. Како вие што се изморите? Дали навистина они луѓе кои што имаат што да кажат се разочарани од тоа што се сервира како многу плитки дебати, само да се направи сензација и слично? Да. Не знам, ова се најдлабоките прашања и заправо најфаталните моментов за цела ова земја. Јас имам впечаток дека политичкиот систем е повеќе гравитиран кај некоја мафијашка организација и дека партиите се гангови некои, така се организирани внатре и надвор, отколку кој некои, да речам, елитни интелектуални клубови кои имаат своја идеологија, своји принципи и етички, и политички, и естетски, и се до тоа. Најмалку во второво случува. Мислевме дека, или по најнаивните од нас мислеа дека во таа насока кој оди демократијата, баш она највредните луѓе во секоја област да дојат најгоре, баш во некоја фер борба, фер надпревар. Ама имам впечаток дека оние прават до она древни, како да кажам, некои вредности од типот лојалност си, со мене си, или не си, баш ко банда, ко ган. Нема, идеме таму, идеме. И не, во таа смисла, ВМРО и СДСМ се испреплетуваат за тоа што и овие користат многу левичарски манипулативни, она, како кажам, на стратегии, ВМРО, особено под Груевски, за бескрупулозно собирање гласови. И овие исто, мислам, бизнисмени. И Заев и Ангюша, двајцата клучни луѓе во владата се бизнисмени. Тоа на многумина луѓе, особено левичари, им боде очи, ама им бодат очи можни конфликти на интереси. А ги има, особено кај Ангюша. Ама за шал, леве, и тука обувува, да речам, аналитичките, нели, арсенали, која е некој на власт, на некој начин е она, нели, ко заштитен, отсутство, од истраги, од сето тоа. А чим падне од власт, као, ко бојаги му се пуштаат, и тоа пуштање трае, се забавува јавността, 3-6 месеци, година, дена, кој што се виде, ништо нема, мислам, пропадна неславно и СЕО и сето тоа. И нормално дека сме депресивни заради таквите тенденции. Ова вие што велите, јас стварно не знам излез. Са, некоја нова елита треба да формираме интелектуалците или други некои луѓе, или бизнисмени, се до тоа, наспроти ганговите, наспроти мафијата, која е влезена длабоко сегде, во нашите души, во нашите семејства, во нашите кафани. Така размислуваме во институции, мафијашки размислуваме. Но, ако измислиме интелектуалци, ќе измислиме контраинтелектуалци, тоа е популарно. Вие бевте гледам и на окно и едни од првите кои што почнавте, не знам, со пара вести, нешто што да наликува на Онион, па тоа понекогаш во одредена смисла луѓето го прифаќа и како вистина. Мислам, може би сте биле сведоци на многу такви случаи. Зборот ми е
И бевме сведоци долго време и се уште сме сведоци како луѓето многу лесно се манипулираат. Се согласувате ли дека лесно се манипулираат или пак политичарите и елитите трошат многу време и ресурси да ги добро изманипулираат нашите граѓани? Да, едното и другото. Најмни сме, изгледа сите ние, ама и наивата никогаш доаѓа од потребата да веруваш во нешто, да се предадеш на нешто, а сакаш тоа и во љубов се накратно, за никогаш би случило, сикаш, леа, како е можно, како се ова да... Како го направи ова? Да. Така што има и тоа, наивност и се до тоа, и преголема отвореност, и не се штитиме, а има и ова второво, они работат на тоа, на ловење на нашите грешки и на манипулирање со нашите чувства, со нашите гласови и се до тоа. Веројатно ова одговорот то е она предвидлив, банален, да речам, дека промената ке мора да дојде од луѓето. Не знам дали од елитите и сите веројатно кога треба да се размислиме дали бойкот на избори, дали она, како кажам, она формирање на други мокни играчи во општеството, дали во полето на политиката, дали економија, дали култура, треба да ојачаат и некои други сегменти. Сите звезди во Македонија во моментов се политичари. Што е патологија, што збори дека општеството не ти е нормално. Нема пејачи, нема писатели, нема ништо, само политичари. И да они се, малте не 24 сата се они на сите медиуми. Тоа збори дека општеството не е во ред, не е нормално таквото општество. Вие се обидувате на интернет, во интернет просторот долго време, окно е исто така многу популарен као вебсайт. Има ли простор на интернет, речено за ова алтернативна идеја, ако не мора да е култура, не мора да е литература, генерално за алтернативни идеи или тешко се продира таму? Некои поминуваат и тоа охрабрува, повеќето не, и повеќето тоа не тера, нели, као, па никого во земјава не го интересира култура, никој не чита ништо, не идат на представи се. Може би затоа лесно се манипулира? Да, еден од факторите, да, лошо образование, лоша култура и слаби културни навики на луѓето. Не одат во, речем, културни институции, музеи, кина, не читаат доволно книги, не читаат дури ни весници, ни такви ствари. Да, тоа е еден од факторите, ама делумно е и сиромаштијата исто, огромен фактор. Мислам, се бориме да преживееме од денес за утре. Што ви беше прашањето, ако заборив прашањето и спари? Дали ова алтернативна идеја има простор во Македонска? А, да, добро што ме вратите. Знам дека е нешто важно, али ми отиде ова со ниските културни потреби на луѓето. Да. А Кусто Стереам не памтам, да, за жал. Доволно. Имало многу добри примени. Баш попладне во сеак разговараме овде во Штип на тема книжевност и медиуми. Со вас доаѓа Румена Бужаровска, сјајна писателка. Она имаше неколку извонредни вакви иницијативи, главно феминистички, против она наследство, вржени и сето тоа, кои беа алтернативни, да речам, независни од што произлегуваат од невладин сектор од сето тоа, ама зачудувачки беа успешни. И лјадници луѓе на настаните, десетици, дури стотици илјади кликања, сето тоа. Така што ако добро го спакуваш, ако имаш лице кое е препознатливо, кој има она јасен говор со кој луѓето се идентификуваат, кој што е на пример Румена Бужаровска, имаш добра шанса. Така што ти требаат паметни стратегии во таа област. Не е битно дали си алтернативен, дали си ваков онаков, треба добро да го скоцкаш она својата идеја, што сакаш да направиш јавно. Но сепак и такви ситуации, кога ќе слушнеме нешто што е вистина добро, квалитетно, ако ретко се е прифатено и поддржано од поголем круг на луѓе, да, приврзаници на едната и на другата опција, да речем, бидејќи кај на за жал така, туку најчесто и најдобрите идеи се сатанизирани, речиси, од некоја политичка опција, од нивните ботови на социјалните мрежи, со коментари, со кастрање на некој начин, и ја уништуваат личноста. Зошто и тоа ни се случува? Дали имаме капацитет кај политичките партии во држава и чинители и фактори да не функционираат веќе така? Или долги години вака ќе можеме да очекуваме функционирање? Како беше, рековте, ако не си со мене, против мене си. Така да, да. Не знам, во светот се обидуваат, тоа се сега многу важни дебати. Се менува генерално она улогата нели на медиумите и се трудат многу како да ги избалансира, да не бидат крволочни и да не бараат тоа. Вие што видите постојано крв и глави и сето тоа, затоа што као јавноста тоа ја... Не знам, има разни методи. Има според некои медиумски кодекси, мора медиумот да биде и афирмативен, да не лови само црни вести, сето тоа. И исто мора да, нели, да посветува доволно внимание на едукација, на деца, на загрозени, на култура, на
сериозните медиуми, сериозни обштества, тоа го прават. А вака, која трчаш без никаква она стратегија и политика медиумска, која трчаш само безглаво по кликови, по сензационални вести, по кој кого му забил нож во ова, тоа е ужасно и тоа ги прави луѓето исти такви. Знаете, има славна реченица на Пулицер, тоа го има изгравирано на факултетот за новинарство во Чикаго. Вика, и тоа е, пазите, крај на 19 век, негде 1880-90, нели, он е голем магнат, она, медиумски, ги имал, речи сите медиуми во тоа време во Америка. Вика, немојте да бидете на своите новинари, немојте да бидете демагози, немојте да манипулирате и немојте да бидете алчни, и исклучиво да бркате профит, 19 век Америка. Вика, бидејќи на тој начин ќе создадете иста таква база од луѓето, бидејќи народот ќе стане иста таков. Е, ние создадовме иста таков народ. Изгледа, тоа се случува, после изгледа, да. За жал. Е, сега, кај се тука младите, бидејќи ова одине на универзитетското радио, студенти не слушат, млади не слушат, студентите се авангарда, младите се авангарда, кај нас како да е само легенда од минатото. Јас имам таков впечаток во последните години. Да. Учеството на младите и мене, право да кажам, ме... Или се изполитизирани уште однапред, за жал. Да. Ја, например, ова што приеска, што разговаравме, зашто нема аналитичари, се си викам, треба се појават некои нови млади луѓе, особено млади, што учале добри школи, учале надвор, имаат и алатки поинакви, она, нели, за истражување, за се до тоа. Поинаку гледаат, мислам, учат од добриве западни пракси, ама не ги гледам тие луѓе, тоа исто ме зачудува. Знаеме дека нашето образование е лошо. Мада еве, сега слушам дека во Штипе сепак по-квалитетно. Штипе е втор университетски центар во земја во моментов и слушам дека сепак напредува. Може би квантитетот прераснува вака-онака, ама бавно, во квалитет, али може им треба повеќе време на тие нови актери или да се појават на сцената за стварно да... Ама дури и да се, да речам, кредибилни и добри, да речам, стари аналитичари, пак секогаш, особено медиумите бараат нови лица, нови пристапи и сето тоа. А особено во оваа земја ни требаат, бидејќи не се ни толку кредибилни овие стариве истражувачи, да речам, аналитичари, ама за жал нови не се појавуваат. Така, ќе ве вратам малку на времето кога се појавувавте повеќе. Ја спомнавме манипулацијата која што се случува во македонскиот медиумски простор. Може би предходно беше поактуелно тоа како тема, па може би од таму ви се јави вас, потребата малку повеќе да се активирате. Бидејќи, јас не знам дали сте размислувале од каде, ако понекогаш ваши реченици или ваши ставови били изманипулирани, извадени од контекст, кој го правел тоа? Дали мислите дека центрите на манипулација во ова обштество се медиумите, новинарите или политичарите, или се до тоа заедно? Ма гледайте, обштеството е комплицирано. Дури една мала зедница е комплицирана, една улица или една кафана. Има многу љубов и омраза истовремено. Знаете, јас сум доволно, имам и доволно години, а мислам дека и доволно памет да не очекувам да ме сакаат сите. И тоа ми е, мислам, сусема ми е прифатливо. И мојот настап е таков, јас знам дека она имам иритантни некакви она особини, кошто и повеќето луѓе имаат. Ако си политичар, гледаш да испеглаш све тоа и што помалку да иритираш. Главно да те прифаќаат позитивно. Не сум политичар, нит ме интересира да ми биде се испеглано. Океј, ваму сум прозвучил малку погрубо, па сеа. Луѓе сме. Мислам, гледам сепак да не идам на сагион и да не навредувам никого, туку да се држам во расправата. Точно е, знам да бидам по-груб, ама во рамките на расправата. Нешто ме возбудило во самата расправа. Нешто што е важно за луѓето, за мене, за соговорникот, и му давам по-голема енергија. Така што, знаете, тешко е сето тоа да се извага. Не, мислам дека и новинарите треба да имаат таа вештина, исто да, нели, да дозволат доволно страстен, доволно, како кажам, она сочен разговор со страсти, со емоции, со тоа, ама цело време да држат некаква линија. Се разбира ова вие што ме прашувате, има луѓе кои демнат она, кои баш ги демнат тие граници, што мосетат дека некој прекадашу малку во ова или она насока, го истакнуваат, нели, на зидот на срамот. Ама и тоа е окей, тоа е демократијата, тоа се тие борби, нели, као потреба кој во обичниот живот за љубов, внимание, гласови, пари. И тоа е малку страшничко, што дури децата ги учиме да имаат PR стратегија, да не ли она како... Да има добар профил на Инстаграм. Мене ми е зборот повеќе во насока на тоа дека и овие манипулации кои што доаѓаат,
сепак се за одреден круг на, на луѓе. Сега со, со интернет, нели, имаме чувство дека имаме повеќе простор за, за повеќе информации, меѓутоа повторно, ние се затвараме во, во своите кругови, на своите информации. Ако луѓето кои што ја почитуваат вашата идеологија, се повторно се тие луѓе кои што ве слушаат вас, а оние кои што сакате да им ја промените мислата, не стигнува до нив таа информација. Како, како да, да стигнеме до луѓето кои што, речеме, им треба промена од, од манипулацијата? Па, еден од начините, баш оваа работа што вие работите, делумно и ја во културен медиум, отвореност кон, кон феномените, отвореност и кон луѓето внатре во, во заедницата, ама и кон надвор. Премали сме за, за внатре да можеме да си ги решиме проблемите. Ради тоа би апелирал ја, она, сепак, кон, особено кон, кон вас новинарите, да, да бидете отворени и за различни јазични, да речам, она, јазични во една широка смисла изрази, што значи што не го вергоат, тој е, да, нели, она, као просто жаргон, она, политички, него луѓето ги, ги, ги ослободуваат просто и во јазична смисла, ама и во секоја друга смисла, да бидат по-плурални, да вклучуваат повеќе. Вака, вака се е ограничено, се е приглупо, кога сме некоја земја на ретарди, она, никој нема малку по-комплексно мислење, малку по-различно, малку... И, и цело време кукаме, ама и кукнавата е од ист тип. Мислам, истата летаргија, истото... Не, не знам, од друга страна, свесен сум дека ојачувањето, дури на мали медиуми, знам ни собствениот пример ни Зокро, иде многу тешко. Ни Зокро поминало е барем 30, иначе 30 луѓе во овие 10 години, паметни, она, талентирани, голем дел од нив отишле надвор да студираат или се преселиле. Секогаш што имало проблем да се, да се задржи некој јадро. Макар мала некоја редакција, 3-4-5 мина. Цело време те, те јаде таа, таа секојдневна борба за живот. И не можеш да створиш нешто стварно постабилно, посериозно, што ка постои барем 3 години, она, и некоја екипа што... Не знам, не знам, не, не, не мали сме одговори. Повеќе се сконцентрирани сега на издавашто, претпоставувам. Да, да. И може би по-фино место, каде што нема многу дилеми. Има дилеми поинакви од поинаков аспект. Се обраќате на оние кои што ја читаат книгата, знаете, ќе ја читаат без да судат за одредени работи. Вам го пишете статус на Фейсбук, да, веднаш да. Имате осуда. Инстант одговор. Но, еве, некаде при крајот јас би имал и прашање поврзано со оно што кај нас се повеќе се заговори таа медиумска писменост или, јас би рекол, неписменост. Терминот е различен, се употребува некоја веда од медиумска култура. Уште долго ли ќе имаме ситуација во која што граѓаните ќе бидат прилично немокни да разликуваат дезинформација од информација, лажна вест од вистинската вест, проверена? И која има вината најмногу што сме ведена таква ситуација? Реално, граѓаните прво се палат на лажните вести и на говорот на омраза, за жал. Дали само новинарите се виновни тука, според вас? Па не, не се само далеку, само, ама се и они виновни. Знаете, да се надоврзам на ова претходнава тема. Еве сега правиме ние таква акција. Добивме некој релативно мал грант од Министерството на култура, нешто се вика новиот бранд целата акција, и добила е не знам колку 50-тина акција од овој тип, и тоа сме денес во Штип и во 5 града треба го правиме. Минатата недела бевме во Охрид и во Струга, следната сме во Кавадарци. И знаете дека никого тоа не го интересира, локални медиуми, да не спорам за овие као национални. А носиме супер луга. Еве денес во Штип и велам, Румена е таква звезда во регионов што последниот пат кога бевме во Белград пред едно 5-6 месеци, случајно се затекнав таму, на книжарата имаше ред од 30 луга за за подпис, да им се подпише на во Струга и во ова бевме со Сашо Ордановски, со Звездан, со Снежана Трпеска, сјајна една аналитичарка медиумска. Ни дојдоа 20-30 луга и тоа онака ги, ги мкнеме, а медиуми нормално нема. За ова исто што ме прашувате за издавачството. Направивме прекрасни книги последниве 10-тина години, сме носили изворедни писатели од надвор и од сеотоа. Никој не ви долага од новинари. Зошто? Ги... Па ова преска што ви реков ја. Па да, новинари затворени се во тие свои светчиња, ВМРО, СДСМ, мислам, не, тотално онака, баш ко ретардираност некоја, као. Не прашуваат, кај им дое некоја светска звезда од театар, од сеотоа, нема, прашања, нема прашања, тука седат. Така што делумно се и новинарите криви, не вилам единствените, бидејќи таа брутализација, она што реков Груевски што го правеше, варваризација на општеството, многу пошироки слоеви опфати од само, да речам, партиите и новинарите. Сите станавме поприлично одзверени, онак. Да, одговорноста не може да биде само на едни, тоа е нормално, иако ние често коментираме во врска со лажните вести, дека во суштина, оние што шират лажни вести имаат задник некој кој што
ги мотивира да ги, да ги прават. Еден новинар сам од себе нема да сака да прави лажна вест, веројатно. Постојано е нешто во позадина и затоа веројатно имаме така, имаме ли, имаме ли критичка јавност ние? Јас имам впечатлот дека баш и не е. Редки се примерите, повеќе се некако се зема здраво за готово. Да. Она, во времето, на времето било убаво, рекле, ќе биде тоа и тоа. Од кај знаеш? Кажа на вести или пишуваше во вестник. А сега изгледа во друга насока, отиде пак верувањето без резерва, повеќе медиуми оди во друга насока. Има нешто, не е до толку се забегано, ама далеко од доволно. Ја, например, се информирам за македонските политички случувања, Deutsche Welle ми изгледа доста она, веродостоен медиум, баш онака стишан тон, добри аналитичари, добри колумни. Мислам, има од тој ти призма, нели има добри истражувачи. Да. Така што има и во медиумскиот, има паметни се уште за, за срека. Не станаа сите онака ко геройски, онака да е само она кричање, само ловење сензации, само некој јазик, она, кој мислевме дека е она типичен само за да речеме Саше политико, за така некој. Мислам, немам ништо против тој јазик, она, некои мене ми замеруваат, нели, дека сум прегруп. Така што денешното новинарство трпи се што. Мислам, во Америка таков јазик користел и пред 50 години. Колку поемотивно, толку по-привлечно, да, за публика. Да, ама од друга страна, тоа прави и штети, тој јазик. Она. Не се сите работи толку прости, не се сите работи толку едноставно, ово е позитивен, ово е негативен. Не. Ке се вратите ли на медиумските дебати? Имате ли па, еве се, ја присуствувам кај вас, може ова некој... Зборам за дебата како со Пандов, такви дебати. Ако е интересна понудата, што да не, да. И мислите ли дека имаат идни на дебатите и треба ли да имаат, можат ли да имаат улога на подобрување на тие состави со критичката јавност, па на крајот на краиштата и креаторите на луѓите во држава нешто од тоа да видат кјартака и треба да видат. Теориски да, знаете, тоа најмногу зависи од организаторот на дебатата, тоа е медиумот. Он треба добро технички да ја подготви за да дебатерите не злоупотребуваат својата улога, за да не одработуваат, за да не спинуваат, за да не шират лажни вести. Со добро подготвен водител, со јасни, како кажам, она, медиумски принципи на куќата која го прави тоа, мислам дека може да се дојде до таму кај што вие сакате. Дебатите да имаат смисла и нешто да им порачуваат на граѓаните. Да може граѓаните нешто да прочитаат од тоа. Арно рекол полицер, значи, оно што ќе го правите, така ќе направите луѓе околу вас. Го одложувам крајот на овој интервју, меѓутоа имам уште едно прашање кое што сакав да го поставам во оваа насока. Дали денеска има помалку медиумска манипулација од порано, според вас? Предпоставам дека активноста ваша во медиумите беше повеќе во таа насока за да ја разобличите манипулацијата и пропагандата. Дали денес има помалку манипулација и пропаганда во медиуми? Не, има многу повеќе, ама од друга страна факти тоа има повеќе медиуми, повеќе повеќе цветови, побогато е целото поле. Порано имаше помалку и не смеа си дозволат толку брутално да манипулираат кој се. Okay, ви благодарам за разговор. Благодарам за поканата. Еве се враќаме назад во студиото после разговорот со Никола Гилевски. Мислам дека беше интересен. Мислам дека секогаш има што да се слушне од Никола Гилевски. Но е лесен соговорник, не? Испадна дека е лесно, иако штета што се повлекол од дебатите, како што рече по долг период. Да. Не знам дали влијаело таа жестока дебата, која што му ја споменав со Пандов. Јас искрено ти кажам, ми се чини некојаш кој ги следам дебатите, би дошло во искушение да бидам и по-остр од колку што беше практично Гелески, искрено. Да, иако еден интересен момент има со следниот наш соговорник кој го зборувавме, и тој. Кој што е исто така дебатер и многу жолчни дебати сме биле сведоци на негови жолчни. Само мене ми се чини дека тој повеќе често пати е во улога некого да испровоцира. Напаѓач. Да, така некој. Истурен напаѓач. Ама мислам дека од ово што ќе го видиме, делува дека понекогаш тоа е дел од тактиката во целата ситуација, но не испровоцира толку некој да речеме да навредливо кон него да се однесува. Меѓутоа кажа дека јас сега ќе откриам само еден мал дел, значи следниот наш разговор. Тоа што ќе слушнеме? Да, со Димитар Апасиев. Видиме односно. Еден мал дел е мислам дека во вториот дел откри дека за време на рекламите се случувале интересни работи. И после завршувањето, да. Пред започнувањето, зад кулисите би се рекло. Така би дошло. Да, Димитар Апасиев, исто така интересен соговорник, учесник во многу дебати, предизвикува внимание и тој со многу од неговите изјави, ама мислам дека оно што ќе го видат во следните две парчиња,
два дела од разговорот. Прво првиот. Мислам дека ќе видите многу, многу интересни работи, ќе слушнете, кои што не сте ги знаеле. Јас мислам дека многу мина не знаеле како тој се подготвува, што размислува, како размислува. Бидејќи едно е да излезеш на дебата и да говориш, ја и ти да разговараме, Игор, за абортусот, имаш еден став друг, друго е да кажеш како би се подготвувал за тоа и што размислуваш за самата дебата. Затоа е интересно оно што го направивме како разговор со Апасиев, член на Левица, професор, универзитетски професор, професор на Универзитетот Гоце Делчев, човек кој што работи со нашите студенти на УГД на подготовка за ораторски вечери, на подготовка како тие да настапуват со студентите на правниот факултет, како да излезат во судница, да бранат некој или да напаѓаат некого, така да може да се свати ова е дека дебатите всушност се на некој начин и подготовка за јавен настап, настап во судница, настап на многу места. Дебатата има многу пошироко значи отколку. Апсолутно. Интересно е тоа што ова интервју, мислам дека кажа дека е прво во неговиот кабинет, па тоа што луѓето ќе можат да го видат и амбиентот во неговиот кабинет кој што го направивме. Да, реков дека ќе биде навистина интересно, мислам Игор да не должиме многу. Интересен е разговорот, проследете го првите 5-6 минути, потоа се враќаме да го прокоментираме тоа што има да го каже Димитар Апасиев. Се наоѓаме во кабинетот на професор Димитар Апасиев на Универзитетот Гоце Делчев. Професоре, професор по реторика, мене ми бевте демонстратор по реторика, јавно говорење, тренер по дебата. Колку ги користите техниките кои што се така поформални во процесот на јавна дебата кога говорите јавно, кога дебатирате јавно на медиумите? И дали тоа е пресудно во извојувањето победи? Може би, уште од римското право се води дебата дали реториката е талент или е нешто што можеш да го подобруваш во животот. Римјаните велеле дека секој нормален човек може да стане барем нормален дебатер, така што има и вештина, но има и знаење. Цицерон, например, многу обрнувал внимание на општата култура и општото познавање на кое човекот треба да го има. Значи, станува збор за еден ерудитски пристап од повеќе области, за да можеш да сублимираш дебата, која што бара специфичност не само на теми кои што се покриваат, туку и на специфично специализирано знаење позади се до тоа. Така што не можам да се одлучам дали е тоа талент. Во секој случај може би има, особено харизма моменти или моменти на предходна подготовка, бидејќи јас се држам до правилото на старата школа дека неподготвениот говорник не го заслужува вниманието на аудиториумот, така што подготовката пред дебата е клучна. Внесувате многу емоции во дебатата, често некои велат одите ad hominem. Дали тоа е дел од стратегија, намерно или спонтано? Па, методот го применувам инконкрето, значи зависно од типот на соговорникот, така е правам и стратегијата. Кај некој не пали емоција, треба да удрите на разумно побивање. Кај некој пак не пали разум, па треба да удрите на патос, односно на емоции. Така што комбинација од повеќе техники го дава на што Шопенхауер го вика еристичка диалектика или како секогаш да гледате да бидете во право, бидејќи на крајот на криштата убедувањето преку беседење и преку говорништво го правиш за аудиториумот, односно да пренесеш порака и да го убедиш оној кој те слуша дека ти си во право, а дека соговорникот не е во право. Успеваш. Па, по реакциите се надевам дека успеам. Ќе видим. Дали македонскиот медиумски простор има дебати како што треба да има и според вас какви треба да бидат? Има два периода. Ние сме општество на екстреми, има два периода. Во периодот на претходната власт немаше воопшто дебати, што беше хендикеп. Сега е обратно, сега има премногу дебати за овој пазар и затоа едни те исти ликови се вергла 24 часа по дебатните емисии и тие се принципиално досадни. Значи, јас лично, ако ме прашате, не гледам дебатни емисии, не гледам ни телевизија воопшто и дури многу и одбивам дебати, затоа што кај нас го има тој гладијаторски момент кога ќе те видат дека си добар дебатер, па сакаат да им пополнуваш програма. И јас добивам покани скоро на сите телевизии, освен на провладините, не ме викаат таму. Така што го речам, пристапот бејќи можеш да ги овердозираш гледачите, така што
Не знам, по интуиција одбирам кога да отидам на емисија, немам некој. Има ли фајда од дебатите? Може ли нешто да се мерат? Има некогаш, има фајда, но во принцип, ако сте досаден и верглате постојано на дебатни емисии, нема фајда, затоа што тогаш го има она што го викаме во на веб страни која гледаме од страна банери, го викаат овие информатичари ве банерно слепило. Има реклама, ама како да нема. Така и ова. Джабе, зборуваш, ако ти има нон-стоп по телевизија, луѓето не сваќаат што е битно, што е небитно во твоето излагање. Затоа јас се обидувам да ги дозирам моите јавни настапи, да не бидат толку пречести, така што тоа што ќе го кажеш, луѓето да го прием, да го примат. Така што... Во еден момент и на една телевизија кажа дека оние политички аналитичари кои шо ги има или воопшто аналитичари се конструираат само со одредена партиско-политичка цел, ако добро ја разбрав таа поента. И сега како граѓаните да препознаат дека ти може би не си тој аналитичар, дека некој друг е партиско-политички аналитичар? Значи, во реторика ние ги учим студентите дека се можеш да одглумиш и добро да го спакуваш во целофан, освен искреноста во пристапот. Значи, таму нема глума, тоа работи на фреквенција и луѓето тоа го препознаваат. Значи, нема некое правило по кое што, меѓутоа, по бројот на гледаност на емисиите кои потоа се шеруваат и така натаму, гледаш дека ти си ја погодил целта. Например, во споредба со други емисии кои имаат 10.000 гледања, некои други имаат 70-80.000, значи пута 7, така што од тоа се гледа дека некој твој настап и палат кај народот, додека на некој друг не поминуваат. Може би манипулаторите да палат по некој? Па добро, да, има. Тоа се школи кои што тие и ги учат, меѓутоа, токму тој искрен пристап, мислам дека преовладува. Тоа не можеш да го одглумиш колку и да си вешт глумец. Дури ние со студентите оратори некогаш работиме и со глумец, каде што тој момент на глума е во дозирана количина е прифатлив. Меѓутоа, ако се сведеш на глума и на импровизација, тоа ќе имаш промашен настап. Е, тоа беше првиот дел од разговорот со Димитар Апасиев. Реков дека ќе слушнеме интересни работи, уште поинтересни во вториот. Јас сигур, не ми се допаѓа она што го кажа на крајот. Што? Вели, не може да се сведе на импровизација. Јас обожавам импровизација. Значи, јас не можам да бидам ни адвокат, ни ништо. Да, јас сакам да импровизирам. Моментот беше дека не можеш се да одглумиш, можеш освен да, искреноста. Освен искреноста, така е. Вели, се може да се одглуми, освен искреноста ќе те препознаат. Да. Ако не си искрен. Односно, ако глумиш искреноста. Веруваш ли ти во тоа? Ја мислам дека многу од политичари глумат и тоа никој не може да ги познае. И дебатерите тие кои што се... Не, знаеш што ги ти кажам? Мислам дека многу ми да ги познават, ама не ќе да ги препознат. Си не го познавам. Бе. Од нашата опција, затоа не го препознавам. Да, наши. Од кој? Од нашите или од вашите ли е? Да. Е, сега Димитар Апасиев... Зборуваше интересни работи. Мислам дека, навистина, беше, мислам, корисен придонес за оваа емисија, затоа што многу од луѓето и не знаат што се случува позади тие дебати. Да, да. И како луѓето се чувствуваат, виде дека понекогаш Апасиев си прави пресметка дали ќе оди емотивно, тактика да употреби, емотивно, нормално. Дали ќе оди со аргументи и факти, не секогаш вели палат опциите. Различни работи, палат да. И треба да размисли. Тоа е практично на некој начин нешто што треба да го слушне и види секој што сака да излезе на дебата. Треба да се подготви човек за дебата, треба да знаеш со кого си имаш работа. И тоа е добриот дел од се во ова, бидејќи во вториот дел ќе видиме многу ми направили кариера од и прават кариери од. Се уште прават, не, дебатирањето. Но има еден интересен момент, Игор, кој што јас потполно се согласувам со Апасиев, кај што вели се вртат исти личности. Имаме поплава од дебатери, аналитичари, експерти. Да, уште во првиот дел од интервјуто тој го подели македонскиот период на период кога воопшто не имало дебати и период има... кога има премногу дебати. И едната крајност и другата крајност предпоставувам дека не е добра. Меѓутоа, во секој случај, по-добро е да има дебати отколку да нема. Меѓутоа, кажа една добра работа која што ме заинтригира и предпоставувам дека треба да ја провериме дека луѓето понекогаш се заситуваат од исти ликови и не ги перцепираат. Иако тие се појавуваат на телевизија, воопшто не ги перцепираат како така. Има и проблемот на тоа дека дел од... имавме ситуација во кој што медиумите, одредени медиуми,
си имаат како дежурни аналитичари, да, и си ги викаат само, да, тие, да, за да, за да промовираат одредени ставови. Така да, кога им треба аналитичар, си го викаат тој човек. И знаат што ќе каже. Знаат што ќе каже. Прилика. Може да го остават комотно да си ја води сами емисијата. И мислам дека тука е... не знам да како ќе ме сватат луѓето, меѓутоа тука е злоупотребата на дебатата на одредени медиуми за да постигне само одредени цели. Тоа е фиктивна дебата. Бидејќи дебатата практично треба да придонесе за одредени промени. Треба да придонесе за спротивставување на ставови. И да не е спротивставување на ставови, треба да, да излезе од неа нешто што би било корисно во меѓувреме. Или граѓаните, оние што го гледат тоа, да видат со какви личности си имаат работа, ако се политичари... Кој ќе видат, некој ши бегаат главом без обзира што велат. Знаеш, бегаат имам... преко граница. Има, и тоа го има. Има еден момент кој што е интересен многу. Тој рече, нели, дека порано имало, има период кога не имало дебати, сега премногу дебати. Меѓутоа, мислам дека има и гледачи во државава, има, поделени се граѓаните на две категории. Има луѓе кои што се изморија од гледање и избегнуваат да гледаат и вести и дебати. Да, да. Самиот Пасиев кажа дека не гледа. И јас слабо дебати. Гледам. Е, и ти значи, не знам зошто. И потоа ќе видам извадоци од тоа што е. Ми се чини како да немаме баш подготвени она професионално убави дебати, нека... подготвени со прашања, подготвени со теми. Да, дело таа апатичност се должи на тоа што дебатите, речиси, никош нешто не менуваат значајно. Па, само како нека... забава за... Да, луѓето не сакаат да гледат... Сите сакаат да гледат Пасиев, затоа што забава. Очекуваат дека ќе го растури тој, да, например. Да. Или... Гелевски затоа што или Пандов затоа што ќе испровоцира некого. Мислам дека тука е моментот на тоа што граѓаните се стават на местото на Пасиев и тоа што тие сакаат да го кажат, можеби гневно понекогаш, нервозно, емотивно на политичарите го кажува Пасиев на местото на него. Се идентификува. Па добро, се потсетиме, можеби не станува збор за дебата, во вториот дел од снимката ќе видиме од разговорот и тој момент на тоа што сака да постигне новинарот и колку се способни водителите за тоа нешто. На едно националните телевизии имавме гостување на сегашниот премиер на државата, каде што Латас, мислам, беше во емисијата, крајно некоректно, непрофесионално водење на разговорот. И не е прв пат, не е само Латас, има и многу други. И мислам дека често пати се сведува се на тоа, не да се извлече добар заклучок, туку да се направи шоу за народот и кликови по тоа кој ќе се постира тоа на Facebook или на Twitter, било каде. Така да, мислам дека искрената намера на оние кои што подготвуваат дебатата е битна, не само дебатерите. Затоа и се повторуваат одредени дебатери, аналитичари, реков во наводници. Меѓутоа, мислам дека дело тоа ќе видим и во вториот дел од разговорот со Апасиев, кој што јас пак ќе кажам е интересен, и кој што сака да учествуваат на дебати, независно дали се согласуваат со Апасиев, дали со Гелевски, дали со Пандов, добро да ги слушнат овие работи. Одиме со вториот дел од разговорот со Димитар Апасиев. Има ли луѓе со кои што не би излегол на дебата? Кои се тие луѓе? Нема. Со секој би излегол? Со секој би... Не, има обратно, има луѓе кои кај мене не доаѓаат на дебат. Ако ви текнува за време на референдумот, 40 луѓе од противничкиот кампус одбија да дебатираат со. Но има тука и моменти на... Тоа го имало уште во римското право. Млади, недоквакани правници, кога тужеле попознати, за да станат овие познати. Значи, го има и тој момент каде што непознати ликови ме повикуваат на дебата, например. Не ги ни знам. Значи, треба секпак да има некоја категоризација, каде што не може секој со секој да дебатира. Но, од друга страна, оние, особено, јас не се лутам ако не ми дошол мене некој, не знам, извикано име на дебата, кој не врши јавна функција. Но, вршителите на јавна функциите како треба да доаѓаат на дебата со цел да можеш очи во очи да им се спротиставиш на тоа што тие го манипулираат народ. Често на твоите дебати има жолчни расправи, караници, седи на работа, навреди, пак, да, се оди. Дали ти се лутат противниците, седувате ли на кафе? Некој се лут на кафе после емисија, еднаш или два пати имаме седна. Обично пред емисија седиме на кафе и... имало моменти каде што, например, во една дебатна емисија пред изборите 2016-та, на рапна физичка пресметка дојдовме за време на рекламите со соговорникот.
почна да вулгарно да се впушта и со закани, така што има различни табиети, различни карактери и сега не знаеш кој ќе го погодиш во нервот и како ќе реагира. Не се лутиш ли ти? Не, ја не се лутам за дебат. Не, јас сум научен на каде има политике, особено во обществениот дискурс, научете се дека нема етикет, тука има етикета и ако не знаете да се носите со етикетите, не одете во тој дискурс. Значи, тоа е цената што се плаќа на јавното говорење и на јавните дебати, така што не се лутам, дури се навикнав овие години. Колку на вам лично појавувањето на дебати во медиумите ви помогна во политичката кариера? Може ли некој така да си ја профилира политичката кариера, си ја изгради преку тоа што се појавува на дебати? Имаше луѓе кои што преку социјални мрежи си изградија политички кариера? Да, зависно од хабитусот на човекот си го бира патот. Меѓутоа, во мојот случај, да, мислам дека дебатите придонесува како е некоја одскочна даска за моја препознатливост, веројатно и на политичката сцена. Така што чувствувам жар кога одам во дебата, така што тоа ми е, да, ми прави драж и убаво ми кога дебатирам. Но спомнувам дека се спремам на дебати, значи не импровизирам никогаш и затоа може би таков е ефектот. Па, вака сега, ние мислам дека немаме како BBC, CNN, оно што го викаат они, како ги викаат кореспонденти, каде што се условно, буквално на платен список, например, Дершовиц, мислам дека тој е најпознат професор по филозофија на право, он е сениор кореспондент на CNN, мислам. И тој за неговите настапи на CNN наплаке. Значи, тоа што пополнуваш програма на виден медиум, ти тоа си го наплатуваш. Кај нас нема таква култура, освен овие на платен список кои се за да пропагираат и да креираат јавно мислење, мислам дека овие другиве се повеќе заради слава, или заради, потоа може би го уновчуваат тоа, а во поглед на новинарите, да, имајте како изгубени новинари кои од добри дебатери не можат да направат добра дебата, така што и тука е осетот на оној кој ја води дебатата, мислам дека е исто така пресуден. Значи, нас не ни требаат водители навивачи, јас тоа го имам осетено и на моја кожа, кога одиш во некоја провладина или антивладина телевизија, те наведуваат како да кажеш или те сечат во твоја реплика како да дебатираш со двајца, а не како си да си гостин. Меѓутоа тоа сепак влијае од реномето на новинарот, така што и тоа е тоа оди на нивна сметка. Да, тоа оди на нивна сметка, не можеш да го контролираш. Тоа беше целосниот разговор со Димитар Апосиев. Мислам дека имаше што да се види и да се научи. Навистина е интересно. Мислам дека двајцата гости кои што ги одбравме токму за оваа емисија, кога зборуваме за јавната дебата и нивото на јавна дебата во македонските медиуми, нивото на гости кои што ги одбравме се токму за таа работа, затоа што и двајцата предизвикуваат внимание кога станува збор за јавните дебати. Интересно беше самиот почеток на ова второ парче, дека нема човек со кој што Димитар Апосиев не би излегал на дебат. Со него не сакаат, вели. Со него одбиат за референдума, дека одбили многу луѓе. Но, еден момент, Игор, според мене е важен и многу важен да се издвои од ова што го кажа тој овде. Вели, вршителите на јавна функција треба да излегуваат, треба да им биде во опис на работни задачи. А тие се помалку излегуваат. Значи, излегуваат повеќе перјаници одредени на одредени политички елити, кои што се знае дека ги бранат. И таму кај што рече тој, околу плаќањето. Дека има луѓе некаде кои се на платни списоци. Ама на кого? Не се на медиумите. Кај нас медиумите не се ни способни да платат. Се знаат. Добива таква перцепција дека се на медиумите, а впрочем тие се на политички партии. А мислам дека во, го мразам терминот на Запад, во западните држави, но во поразвиени општества, демократи, медиуми, и медиумите плаќаат. Да, го кажа тоа, дека токму Дершовиц е на платен список на CNN, затоа што медиумите си имаат своји аналитичари во различни области, во случајот економија, политика, здравство и така натаму, и си ги консултираат тие кореспонденти или соработници за таа тема. И да бидеме, Игор, критични кон себе, како новинари, кон новинарската фела, на вистина не е неважно. Како новинарот ќе ја води дебатата? Ако станува збор за таква дебата на... Абсолютно. Па и било каде и да е, но на медиум уште поголема одговорност, затоа што, нели, дебата инаку која што ќе се води во одреден потесен круг пред студенти, не знам каде, малку е поинаку. Кога се запалат светлата на камерите во студио, кога знаеш дека те гледат многу луѓе и сакаш нешто да постигнеш, мислам дека тука
И влијанието и улогата на новинарот е навистина голема. Кај нас, не знам, мислам дека оно што на отворено се прави личи на подготвена дебата, отворено мислам дека беше на 24 вести. Да, со Младен. Младен Чедиковски, некои други, ова само вистина, мислам дека таму, макар што понекош се губи, да не се сванеме, да не сватиме дека критички сакаме да говориме, односно критички зошто не, не критизираме. Работата е дека навистина треба добра подготовка и навистина мислам дека треба нови личности да излегуваат. Заситање етерот. Што имам забележено од цело тоа што можам да сублимирам е дека кога се во опозиција политичарите многу полесно излегуваат на дебата, сакаат да излегуваат на дебата, ќе гледате на секаде. Штом ќе дојдат на власт, некако полека се повлекуваат, може би си имаат нели, работни обврски и задачи, не можат толку често да бидат кога водат одредени институции, меѓутоа мислам дека има влијание тоа што сега имаат одговорност и сега од нив се бараат одговори за или решенија за одредени проблеми. Да, поинако е кога си во опозиција. Много лесно е да говориш. Да. Се надам дека ние со оваа емисија ќе придонесаме малку повеќе да има поразноликост во јавниот простор. Ќе се надам дека ќе имаме различни гости кои што ќе зборуваат на различни теми. И не случајно избравме оваа тема за отворање на третата сезона на Неноќна програма. Ба, да, затоа што ние овде се обидуваме да правиме одредена дебата. Да. Јас морам да кажам една друга работа пред крајот, пред да се одјавим Игор, морам да кажам дека кога не станува збор за овие телевизиски дебати на медиумите, има една добра работа што се работи на правниот факултет во Штип, на УГД. Бидејќи има често пати организирање на дебати меѓу студентите со зададени теми, кога едните бранат нешто, другите го напаѓаат тоа како обвинители на некој начин и мислам дека се многу корисни. И мислам дека треба понекош политичари да дојдат да ги гледаат. И треба повеќе јавност во тоа. Имавме еден концерт, да, и на радиото имаше. Да, има што да се зборува. Темата дебата е многу поширока од ова што можеме да го кажеме во еден час, но се е добро кој ќе се говори. Така. Се е добро кој ќе се говори затоа што дебатата во демократско општество, а ние сме демократско општество, велиме, е многу важна работа и добро е да се спротивствуваат ставови, добро е да се говори. Ако се молчи, залудно е. Е се и тоа што се говори понекош со позадина, ајде, тоа може да го проголтаме и да се навикнеме. Може би натаму нема да биде баш така секогаш. Така е. Нашата емисија полека ќе ја завршуваме. На крајот овде си имам запишано каде се можат да не гледаат. Можете да не гледате и не заборавите да кликнете лайк на фан страничките на Универзитетското радио и на телевизија Ири, за да можете да ја следите оваа емисија. Секој четврток во 18 часот и 30 минути ќе одиме во живо на Facebook, на телевизија Ирис и на Универзитетското радио УГД FM. Тоа се отприлика местата каде што може да па, се ако дојде ред да видиме толку гледани, кој ќе отворите фрижидер, пак ние, ама да, не знам тоа. Никако подкаст можете да ја најдете исто така на социјалните мрежи, ние ќе ги споделуваме сите тие линкови каде можете да го најдете на mixcloud.com/UGDFM, секаде UGDFM или телевизија Ирис. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.